Во нашата предизборна кампања ветивме солидна програма која што произлезена од потребите на граѓаните и во овој иден четиригодишен мандат заедно со советниците и општинската администрација ќе ги исполниме ветувањата затоа што се реални и произлегуваат од реални потреби. А тоа се во главном, значи, три столба на кои што се потпира нашата програма, а тоа е локалниот економски развој, обезбедување на чиста вода и воздух за пиење и имплементација на енергетската ефикасност. Нашите очекувања како идна локална власт, како мнозинство во Советот на општина Македонска Каменица е да се залагаме за подобар живот на сите граѓани на општина Македонска Каменица, како и целиот слоган што е живот за сите во Македонска Каменица. Ние како опозиција од ВМРО-ДПМНЕ ќе продолжиме да ги слушаме сите проекти од граѓаните што ни го дадоа нашиот глас. Ќе работиме за граѓаните, ќе бидеме опозиција, ќе ги поддржуваме убавите проекти на градоначалникот и на Советот од СДСМ. Сакам да им кажам дека ќе бидеме конструктивни, значи ќе имаме соработка, се надевам дека за се добро ќе ги поддржиме. А оние работи кои што ние ќе ги предложуваме, ќе ги застапуваме во нашите граѓани и во нашата програма што беа на локалните избори 2017 година, се надевам на соработка со градоначалникот и со другите членови на Советот.